Православните денес го слават светиот великомаченик Ѓорги Победоносец. Многу чуда направил после неговата смрт на неговиот гроб, а и ден денес не се мали чудата кога Свети Ѓорги се јавува на сите они кои го барат, ја барат неговата помош да биде застапник пред Божиот престол за нас. Ден денес се јавува на многу луѓе, им помага и ги закрилува. Од моје лично име, од името на братството при црквата Света Богородица во Ново село, им честитаме имен ден и они кои го слават Свети великомаченик Ѓорги, посакуваме постојано да ги закрилува и заштитува и биде постојан молитвеник пред престолот Божи за нив. И оваа година штипјани наполнија света вода и набраа врбови гранчиња за среќа и берикет. Убав ден за Нова година, нека ни е празнико. И друга година да си го причекаме Ѓурѓов ден, па да дојдеме на црква, се за убаво дечиња. Какви значења имат овие гранчиња? Тие гранчиња се носат дома, на куќата се става, на Ѓурѓов да се освеже куќата. За тоа знам. Па здравие, среќа, вај ми е многу значаен ден, на внуката и е посебен ден и затоа јас идам сега на црква со здравие, со среќа за цела фамилија. Сепак, најмасовна прослава на Ѓурѓовден е во Кочанско Оризари, каде веќе 6-та година поред се одржува меѓународниот фолклорен фестивал Ѓурѓовденски обичаи, песни и ора. И годинава беа презентирани традиционалните ѓурѓовденски обичаи на биењето млеко, подготовката на масло и ѓурѓовденскиот зелник. Значи на сцената има две жени кои што покажуваат на публиката, на луѓето од страна, па и на нашите помлади генерации како се сука зелник, исто така како се бие млеко во бутим, како се прави матеница, како се прави масло. Оваа година овдешните жени сукале и подариле 16 зелници и 30 литри биена матеница.